Сувитот за утврдување на факти требаше да биде дел од судскиот совет. Ова решение е штетно, тврди Сашо Пуцевски, кој беше начело на телото кое со закон треба да се укине. Целиот материјал со кој располагаат ќе могу да устават на Советот, кој ќе треба да продолжи со разгледување на веќе покренатите иницијативи. Но Пуцевски не верува дека судскиот совет сериозно ќе ги разгледа иницијативите, меѓу кои е онаа за утврдување нестручно и несовесно работење на 8 судии кои одлучуваа за притворот на бегалците Горан Груевски и Никола Бошковски. Тоа е многу тромаво тело и не очекуваме таква брзина како ние што работиме. Наше мислење е дека ние требаше да бидеме инкорпорирани во тоа. Тоа, ова е ретроградно, овај однос на сегашнава влада е ретрограден. Он се враќа на старите корени кои беа критикувани од прибе. Со иницијативата се опфатени тројца апелациони суди и петми на врховни, заедно со председателот на судот Јово Вангеловски. Но како по нив ке постапува судскиот совет е неизвестно, бидејќи се чека првин да се укине советот за факти. Постапката е доверлива, сите предмети кои се пристигнати од Советот за утврдување на факти ќе бидат соодветно процесирани, но мора да почекаме да видиме каква судбина тој орган ќе има. Во зависност од тоа какви ќе бидат преодните и завршните одредби од законот со кои ќе се укине Советот за факти, ќе се утврди како ќе постапуваме со предметите кои ги добил судскиот совет. Очекувам поскоро да се донесе тој закон. Законот со кој треба да се укине Советот за факти веќе некое време е заглавен во собраниска процедура. Денеска беше ставен на дневен ред, но владеачкото мнозинство не го обезбеди потребниот кворум и седницата е презакажана за во четврток.